Младите се се помалку физички активни. Слободното време се почесто го користат пред компјутери и телефони. Не мора да станат врвни спортисти, но за правилен раст и развој на телото, децата да имаат запишено било каков спорт, вели тренерот Александар Митев. И технологии, и децата се насочени повеќе пред компјутери, и пред телевизори, и пред телефони. И тоа, искрено, многу им влие на самите деца. Родителите имаат голема улога, и ако ги пуштат децата, ако ги насочат на спорт, ние уште повеќе како ментори таму и како учители и како тренери ги насочуваме децата дека за нив најважно е да тренираат спорт. Не мора да станат врвни спортисти, но за правилен развој на телото, децата е добро да тренираат спорт, без разлика каков спорт. Значи и како учители и децата во училиштето ги насочуваме, деца тренирајте спорт, тоа е правилно за ваш правилен развој во понатомошниот тек на вашиот живот. А намалениот крвен притисок, зголемена еластичност и зголемена енергија на телото се само неколку од многуте здравствени придобивки пак од јогата. А најважно е што таа не познава возрастни граници, вели Илија Даов, председател на Сдруженијето Йога Сурија Струмица. Тој вели дека во Струмица се поголеме интересот за јога, а наскоро ќе започнат со часови за деца од школска возраст. Во Струмица интересот е се поголем, како што може после да ги свртите камерите, ќе видите дека не постои возрастна граница во јогата, се работи од пренатал до инвалидска количка. Сите можат да работат за разлика од еден обичен спорт, како што е, да кажеме, одбојка, кошарка, било кој спорт се со ограничена возраст. Во јогата нема. Но придобивките се многу значајни. Имам повеќе пати емисии на вашите медиуми, во кои се прикажани придобивките како намален крвен притисок, зголемена еластичност, зголемена енергија на телото, се исправуваат одредени деформитети, особено на децата во развој, како што е кифоза, сколиоза и така натаму, и многу други придобивки, така да после секој час вие сте насмејани, може би не на лицето, ама од внатре многу, и имате многу енергија. Следува во следниот месец период кога ќе работиме со деца од школска возраст. Денес 21 јуни воедно се одбележува и светскиот ден на јогата, а пред неколку дена се одржа и прослава во Струмица по повод недела на јогата, каде присуствуваа гости од Индија и Италија.